Од Државниот пазарен инспекторат велат дека при нивната прва контрола утврдено е дека цените се движат во рамки на дозволеното. Се работи за цени на основни продукти како леб, брашно, зејтин, но и одредени лекови во аптеките. Ние сме интензивно на терен, ги проверуваме маркетиве, помалите дуќани што се, цените, ова тоа, исто така сме на должност до 24 по угостители, по ресторани, по такви работи. И каква е состојбата? Еве, поголемите Моментално ситуацијата не е лоша, значи почитуваат сите, освен со некои недостатоци, некој, на пример, што сака да злоупотребува. Значи, сигурно ќе бидат и тие проверени и ако најдеме неправилности, ќе бидат казнети, значи, според законот. Има такви примери до сега? До сега не сме сретнале, но има најави, значи, има претставки од граѓаниве, но ќе видиме дали се искрени и дали се коректни, пошто има и злоупотреба и од граѓаните. Министерот без ресор Исен Џемили рече дека се разгледува можноста и маските кои сега се најпотребни да бидат дел од основните продукти. Тука во врска со маските, ние знаеме дека во наша држава не се произведуваат овие маски. Веќе е стапен во контакт со некои компании што можат да шијат ваки маски, додека тие се произведуваат во држава, ќе почнат да се произведуваат во држава, ќе имаат гарантирана цена. Од Државниот пазарен инспекторат велат дека и понатаму ќе продолжат со контролите по маркетите и локалните продавници, како во урбаните, така и во руралните средини.